Да, постојат повеќе начини на кои што можат да се добијат документите за јавна набавка. Имено секој правен субјект кој што е регистриран во електронскиот систем за јавни набавки, ЕСЈН, има статус на економски оператор и истиот може да се предплати за еден од пакетите кои што содржат документи за докажување способност. Постојат три вида на пакети кои што можат да се добијат преку електронскиот систем за јавни набавки. И тоа првиот пакет ги содржи документите за докажување на економско-финансиска способност, потоа документите за докажување на лична способност, тоа се документите со кои што правниот субјект докажува дека не постои причина за исклучување на субјектот од постапката за јавна набавка, и документот за докажување на професионална способност, односно тоа е документот за регистрирана дејност или ДРД образецот. А останатите два пакети кои што може да се прибават преку ЕСЈН се на некој начин подножество од првиот пакет за докажување на способност, а вториот пакет ги содржи документите за докажување на лична состојба, односно дека не постои причина за исклучување на субјектот од постапката за јавна набавка, и документот за докажување на професионална способност, односно ДРД образецот. И третиот пакет го содржи само билансот од состојба и билансот на успех, кој што ја докажува економско-финансиската способност на правниот субјект во постапката за јавна набавка. Овие документи се обновуваат на 6 месеци и секако дека и овие документи може да се добијат и во Централниот регистар, и тоа по електронски пат, кои што се дигитално подпишани со електронски подпис, и на еден од шалтерите на Централниот регистар во хартија подпишани од овластено лице. И едните и другите се валидни во постапката.